Животниот стил е нешто што секој го има и начин на кој тој живее или начин на кој тој функционира во едно општество. Баш тој животен стил се поврзува со тоа што јадеме и што правиме во текот на денот, што работиме, дали трошиме енергија, дали не трошиме енергија и така натаму. Баш тоа, како живееме, дали имаме физичка активност, дали нямаме физичка активност, дали јадеме здрава исхрана, дали јадеме прекумерно, дали јадеме тоа што не треба или дали имаме вишок на масти, иригира појава на скоро сите канцери. Или канцерите се јавуваат како тригер поинт на вишокот енергија, енергијата што се акумулира од храната и таа иста енергија што не е потрошена. Значи, храната што влегува во нашиот организам и носи енергија, и таа енергија треба да се потроши. Доколку ние не ја потрошиме таа енергија, со текот на годините, најверојатно постои опција да се појави на одреден канцер. Затоа јас ве советувам да вежбаме и да се храниме соодветно, правилно, да не внесуваме прекумерна храна, за да немаме и прекумерна килажа, а со тоа да се спасиме од многу болести, вклучувајќи го и канцерот.